Тоа е една од најголемите придобивки на модерната медицина. Гениално, за чии изумител е доделена и Нобелова награда за медицина. Вонтелесното оплодување или IVF, инвитро фертилизација, е сложена постапка во која јајцеклетката се оплодува со сперматозидот надвор од телото на жената во лабораториски инвитро услови. Секој 6 пар има проблеми со постигнување бременост, половина добиваа дете на ваков начин. Кога се употребува, кога е утврдена болест на јајцеводите, но и намален или лош квалитет на сперматозоидите во семената течност. Процедурата се применува кога сите опции за забременување се исцрпени, но и кога се работи за донирани јајцеклетки или сперматозоиди. Станува збор за сложена процедура, која што оди во неколку етапи. Започнува стимулација на јајниците, пошто следи пункција со која што успеваме да ги добиеме јајните клетки, кои што потоа во лабораториски услови се оплодуваат со сперматозоиди на партнерот. Вака оплодени јајните клетки, сега веќе ембриони, во посебни услови во инкубатори се чуваат да достигнат одреден степен на раст и развој, за потоа со ембриотрансфер да бидат вратени назад во матката. Дали ќе се случи бременост зависи од два фактори: квалитетот на ембрионот и квалитетот на внатрешниот слој на матката, ендометриомот, кој треба да е добро подготвен за да може да продолжи да го храни ембрионот кој е внесен во матката. Не постои возрастно ограничување, но сепак, кај жена на 40 годишна возраст, успешноста е значително намалена. Целата постапка трае околу 3 недели. Инвитро фертилизација може да се прави на секој од 3 до 4 месеци, но доколку се работи за природен циклус, може да се повторува и секој месец. Бебето родено по IVF е здраво и без никакви последици од самата процедура.